Градежниот сектор силно ја чувствува економската криза, стагнацијата за време на ковид, а денес зголемените цени на репроматеријалите, недостигот на работна рака, зголеменото чинење на енергенсите. Но вклучените во градежниот сектор велат дека Струмица има голем потенцијал за развој на овој сектор. Па секоја криза си има свои последици, и како во сите други сфери, така и во градежништвото. Кризата е за сите, не само за нашата област. Има покачување на цените, меѓутоа ние мораме да работиме во условите во кои што ни се во моментот, во реалност. Така, има ли потенцијал во Македонија, во Струмица, за искористување на капацитетите и на потенцијалот на нашите граѓани? Секако дека има потенцијал. Струмица од секогаш имала потенцијал и за градење и за секаков друг на бизнис и развој во државата. Од секогаш имало потенцијал и луѓе ентузијасти кои што го движат развојот напред. За локалните власти, градежништвото е еден од најважните сектори за полнење на локалниот буџет. Ова е еден од најважните сектори, посебно за Струмица, верувам дека и за државата, оти најголемите двигатели на локалната економија е практично градежниот сектор. Самиот факт дека над 70% од изворните приходи на општината во општинскиот буџет се реализираат преку купување на градежно неизградено земјиште, со плаќањето на комуналиите за градба, ни кажува дека е многу важен секторот. Дополнително, посебно во делот на високоградбата, ако се земе во предвид фактот дека над 400 подгранки се активирани благодарение на градежниот сектор, можеме да заклучиме дека е навистина важен и ние како политички чинители треба да правиме сѐ за да го мотивираме секторот. Последните години во Струмица доминантен е развојот на високоградбата. Во тек се повеќе капитални проекти кои ги реализира општината.